Почитувани гледачи, добра вечер и добро дојдовте во уште едно ново издание на емисијата Ваш термин. Знаете дека секогаш сме тука за вас, за да ве информираме за сите оние проблеми со кои што се соочувате во секојдневието со вашето здравје. Така ќе биде и денес, ќе збориме за една тема, за еден проблем кој што, така речено, може би многу малку се зборува и текако е голем ризик фактор за многу проблеми со нашето здравје. Дебелината како проблем во последно време, години наназад и децени, е навистина многу застапен и многу чест проблем, како кај децата, така и кај возрастните. А впрочем и со епидемијата, секогаш се потенцираше дека делумно многу од починатите, како ризик фактор, имале прекумерна телесна тежина. Затоа одлучивме денеска да проговориме малку повеќе на оваа тема, значи за дебелината. Што тоа представува, значи што значи човек да има прекумерна телесна тежина? Како тоа влијае на нашето здравје? Што се случува во нашиот организам, во нашите органи и подетално за сето ова? Значи, што значи да се биде дебел човек? Кои се тие параметри, ако можеме да ги информираме до вас и така натаму? Ке разговараме со мојот денешен гостин, кој е веќе со мене во студиото, тоа е Сашко Дрвошански, кој што е нутриционист. Меѓутоа, пред да го поздравам Сашко и пред да го започнеме разговорот, само еден кус во обед со еден прилог за тоа што представува дебелината. Дебелината е медицинска состојба во која прекумерините телесни масти се акумулираат до степен што предизвикува несакано влијание врз здравјето, што доведува до намален просечен животен век или повеќе здравствени проблеми. Луѓето се сметаат за дебели кога нивниот индекс на телесна маса, односно мерка добиена, кога ќе се подели тежината на лицето во килограми со квадратот од вистината на лицето во метри, и кога тоа ќе надмине 30 килограми. Дебелината ја зголемува веројатноста од различни болести, особено срцеви заболувања, тип 2 диабетес, обструктивна апнеа, одредени видови на рак, остеоартритис и астма. Дебелината најчесто се предизвикува поради комбинација на прекумерено внесување на енергија од храна, недостиг од физичка активност и генетска подложност, иако само мал број на случаи се предизвикани првенствено од гени, ендокрини нарушувања, лекарства или психијатриска болест. Има ограничени докази за ставот дека некои дебели луѓе малку јадат, но сепак се здебелуваат како резултат на бавниот метаболизам. Во просек, згоените луѓе трошат повеќе енергија отколку слабите, како резултат на енергијата што е потребна за да се одржи зголемината телесна маса. Исхраната и физичките вежби се основни во лекување на дебелината. Квалитетот на исхраната може да се подобри со намалување на конзумирањето на храна со висока енергетска вредност, како што е храна богата со маснути и шеќери, како и со зголемено внесување на диететски влакна. Може да се земаат и лекарства против дебелина, за да се намали апетитот или да се стагнира абсорбцијата на маснути, заедно со соодветна исхрана. Доколку исхраната, вежбите и лекарствата не даваат резултати во намалувањето на тежината, може да помогне гастричен балон или може да се изврши операција за да се намали обемот на желудникот или должината на цревата, што побргу доведува до заситување и намалување на способноста да се абсорбираат хранливите состојги од храната. Дебелината е главна причина за смрт што може да се спречи во светот, со зголемена превалентност кај возрастните и деца, а властите ја сметаат како еден од најсериозните проблеми на јавното здравство во 21-виот век. Дебелината е стигматизирана во најголем дел од модерниот свет, особено во западниот. Иако во минатото, на истата се гледало како на символ на богатство и плодност, и се уште е така во некои делови од светот. Еве само накусо да ве воведеме во темата, за дебелина говориме, што значи тоа дебелина и сите оние прашања кои што ги напоменав на почетокот. Со мене во студиото Сашко Дрвошански, нутриционист, за прв пат во Ваш термин и ТВ Слонце, ви благодарам што еве се согласите да дојдете и да направиме една емисија, да доставиме многу информации во однос на оваа тема. Благодарам и на поканата, тема која што е многу интересна
и многу е значена затоа што и покрај многу препораки од релевантните институции години, да не кажам децени наназад, одредени активности кои што се прават во насока на намалување, сепак некои видливи резултати на глобално, на светско ниво нема. Дури и Македонија која што во минатото не важава за земја каде што дебелината бива проблем, сега е поголемо влијанието кај детската популација, е поголемо бројот на деца со дебелина, така што наистина значено да проговориме и да разголемиме свеста околу важноста да се третира на време. Колку треба да внимаваме на се. Што представува дебелина? Дебелината, накратко кажано, еве и во воведот се спомна, представува акумулација или таложење на прекумерна количина масти во човечкото тело. Мора да се истакне прекумерна, затоа што задршката на одредена количина масти е нормална физиолошка. Тие се вклучени во терморегулацијата, да речеме, на човечкото организам. Значи, кога таа количина е прекумерна, тогаш велиме дека имаме покачена телесна тежина, прекумерна телесна тежина и после некој време и дебелина. И тука можеме веднаш и да ги кажеме која е она разлика, како да знаеме дали сме покачиле телесната тежина и дали веќе тоа преминато во дебелина, бидејќи согласно Светската здравствена организација од пред известно време веќе дебелината се смета и како болест. Болест, да, затоа и вие убаво кажавте во најавата, многу коморбидитети се врзани со дебелината и треба да се размислува на неа многу посериозно, отколку само некој можеби естетски проблем или чисто како некој метаболно нарушување. Оно што во прилогот се спомна, индексот на телесна маса е најчесто прифатена како мерка или индикатор и Светската здравствена организација го прифаќа. Меѓутоа, квалитативно тој не дава многу голем точно, да речеме, резултат. Постои тука една градација, како што се спомна, индексот на телесна маса е однос помеѓу тежината и висината на квадрат, поделено со висината на квадрат, и доколку тој однос изнесува под 18,5, станува збор за неухранетост или слаба телесна тежина, од 18,5 до 24,9, практично 25 е нормална телесна тежина, потоа од 25 до 29,9 се смета прекумерна тежина, но се уште не дебелина, а веќе од 30 до 34,9 и од 35 до 40 и преку 40, тоа се три степени на дебелина. Но за да имаме по-квалитетен податок, подобро е индексот на телесна маса да се комбинира со други некои мерки, бидејќи да кажеме кај одреден тип на луѓе кои што атлетски се градени, имаат поголема тежина на коскената маса, имаат поголема тежина или поголема количина на мускулна маса, кај некои спортисти, индексот на телесна маса може да даде погрешен одговор, да кажеме. Затоа, вообичаено во пракса, препорачуваме тој да се комбинира со обемот на струкот, како индикатор, кај мажите, доколку е покачен над 94 или кај жените над 80 сантиметри, веќе се смета дека тежината е прекумерна, доколку е кај мажите над 102 сантиметри, кај жените 88, се смета дека веќе тоа е степена дебелина. И заедно и со односот помеѓу обемот на струкот и на колковите, и доколку тој однос соодветно кај мажите е поголем од 0,95, односно 95%, или кај жените 85, се смета дека тука веќе имаме дебелина. Така да комбинирањето на овие неколку параметри заедно е подобар индикатор. Јас дури сметам дека уште подобар од овој индикатор е пресметувањето или калкулација на дебелината спрема релативниот индекс на телесна тежина. Значи, не станува збор за body mass индексот, индекс на телесна маса, туку индекс на релативна телесна тежина, кој што представува однос помеѓу тежината која што во моментот ја имаме со идеалната телесна тежина, а таа има две начини, тоа се суштос математички формули на де Моле и Давине, научници кои што детерминираат врз основа на возраста и годините и повод која би била идеалната тежина, и оваа разлика дава многу по добра, да кажеме, информација, и соодветно овде доколку тој однос на релативна телесна тежина е под 80, имаме неухранетост меѓу 80 и 90%, слаба ухранетост, од 90 до 110% нормална телесна тежина, и понатаму има до 120 е умерено покачување на телесната тежина, веќе од 120 до 135, па до 150, па над 150 имаме прв, втор, трет степен на дебелина, односно на крај веќе патолошка дебелина. Добро, вака, еве, ние во секојдневието, нели повремено се мериме, да знаеме каква ни е телесната тежина. Дали има некој индекс, еве, например,
кои што можеме генерално да го протолкуваме. Кажавте многу примери. Например, за жени, ако е во некоја возраст специфична, за деца, има боди, ли нешто боди, што... Или пак се пресметува... Се е многу релативно. Треба да се пресмета, затоа што физиономијата на човекот може да биде многу различна. Возраст на жена може да има 150 сантиметри, може да има 170 или 80 сантиметри. Според висината на затоа јас велам дека... добро, и во Body Mass Index-от се зема во предвид висината, меѓутоа, да речеме, во равенката за индекс на релативна телесна тежина, не на маса, не Body Mass Index-от, туку индексот на релативна телесна тежина, каде што е вклучена разликата помеѓу онаа тежина што имаме и идеалната. Во пресметката на идеалната се земени факторот и години, и оние фактори, машки или женски пол, и, да речеме, височината, и таа тука дава одговор, например, за особа на 18 години, или на 40, или на 60, дека не се исти, не можеме само со проста математика, меѓутоа тоа се, на интернет се наоѓаат тие формули, да кажеме, но е подобар начин од само Body Mass Index-от да се пресмета. Ме интересира, пред да продолжиме понатаму да ги објаснуваме, работите во детали, вие сте нутриционист, нели? Доаѓаат кај вас луѓе кои што имаат проблем со дебелината или пак повеќе луѓе кои што имаат здравствени проблеми, предизвикани може би од дебелина и така натаму? Па, кај мене лично многу повеќе доаѓаат луѓе кои што имаат здравствени проблеми. Така. Кај дел од нив проблемите се поврзани и со дебелината. Работам и со клиенти, но искрен да бидам поретко, затоа што постои кај нас едно мислење дека покачената телесна тежина е релативно едноставен проблем и дека ако се ставиме на некоја диета, дали актуелна, дали може би препорака на нутриционист или некој друго стручно лице, дека лесно ќе изгубиме тежината. Меѓутоа, веќе години наназад, да не кажам дури децении, новите научни создања кои што даваат информации покажуваат дека тежината и регулирањето на тежината е многу по-комплексен проблем отколку само бројењето на калории. Така што многу често со клиентите со кои што работам постои како еден фактор или како една основа и проблемите со тежината. Меѓутоа, мојот природна работа е секогаш прво да се адресира основното нарушување на метаболизмот, каде се тие проблеми и со третирање на тие здравствени проблеми, односно со коригирање на исхраната да одговора на правилен метаболизам или на, да кажеме, намалување на проблемите со замастен црн дроп или кардиоваскуларниот систем, скоро секогаш доаѓаме, без да сме се стремеле кон тоа, и со одлично регулирање на телесната тежина, без конкретни диети, односно без рестриктивни диети и бројање на калории. Ајде сега да продолжиме понатаму. Значи, како може да класифицираме дебелината, во секој случај горе-доле објаснивте тоа. Е сега, кои се причините и ефектите по здравието? Значи, кои се причините за предизвикување и ефектите по здравието на прекомерената тежина во однос на нашиот целокупен организам? Значи, што се случува? Знаеме дека треба да се наталожат мастите. За да се наталожат мастите треба многу храна да се внесе. Тука се оптоварува црниот дроб, жолчната кеса и така натаму. Што, кои органи во нашето тело се тие кои што најмногу страдаат? Така. Ајде ве да ги објасниме прво причините, како доаѓа и зошто се јавува. Најосновно и најнакратко кажано, точно кога во еден известен период, подолг временски период, внесуваме повеќе храна, односно енергија преку храната или калории од она што е потребно за нашиот метаболизам, за метаболните потреби во текот на еден ден, ќе дојде до таложење на вишок на енергија, затоа што главните енергетско-носечки нутриенти и шекерите или јаглехидратите како целина и мастите во метаболизмот, кога не може да се искористат за моменталните потреби, се претвараат во масти. Значи и шекерите, она што организмот не може да го искористи, преку црниот дроб го претвара во масти и се складира во адипоцитното или масното ткиво. Значи, основно кажано, точно дека вишокот на храна и вишокот на калории ќе доведе до дебелење. И тука интересно е да кажеме, да објасниме нешто што често се случува кај луѓето, нешто што може би го осетиле и гледачите. Постојат три фази на дебелината. Првата фаза е динамичка фаза. Значи, ние внесуваме повеќе, од било кај причина сега велам, повеќе храна. Организмот регистрира дека внесуваме повеќе храна и се обидува со различни сигнали да кажеме, да каже дека таа храна
или таа енергетска вредност ги надминува нашите енергетски потреби. Доколку ние реагираме во краток временски период, обично веќе кажеме кога се празниците во прашање, не е проблем дека ние за време на празниците ќе јадеме малку повеќе, ако потоа повторно се вратиме на редовната исхрана, организмот бележи, да кажеме, еден внатрешен регулатор колкави се нашите потреби за метаболизмот и дека внесуваме повеќе. И ако ние за кратко време се вратиме и се регулираме, тие, еве тоа во суштина физиолошки е многу посложено, меѓутоа поедноставно да објаснам, значи тука се тие негде масти, меѓутоа не се складирани, не се вградени во масното ткиво и лесно можеме да ги истрошиме. Понатаму веќе втората фаза, веќе доаѓа до ресетирање на метаболизмот, организмот прифаќа, тоа е преку регулација на автономниот нервен систем, дека тие што се вишок масти, дека и тие се дел од телото и веќе отсега тие како постоечки дел од телото значат дека повеќе од утре треба да храниме поголемо тело. Значи веќе кога се направи тоа ресетирање, потребите на организмот се веќе поголеми, веќе организмот калкулира дека ние сега имаме уште 2 кила на нас и дека и за тие 2 кила бидејќи и масното ткиво и метаболно активно ткиво, дека треба да внесуваме повеќе храна. Е тука е многу тешко бидејќи тука едноставно си бара организмот за ние да се најадеме дека треба повеќе храна за нашите метаболни потреби, за да во третата фаза кога веќе тоа ќе случи веќе имаме таа стабилна дебелина, но тука е многу потешко да ослабиме. Зборувам чисто вака како фази како доаѓа до дебелење. Е, сега, телен, зошто во организмот имаме премногу храна? Точно дека, ако јадеме повеќе од нашата потреба, ќе имаме повеќе енергија, која што најчесто, нели, ако не ја истрошиме, таа ќе се претвори во масти. Причините за тоа може да бидат многу различни, затоа што денес веќе науката покажува дека оно што физиолошки велиме се прејадуваме или јадеме многу, дека се должи на проблеми во метаболизмот, односно проблеми, да речеме, со функционирањето на некои многу важни хормони, пред се лептинот, тука може да биде и инсулинот, тука може да биде адипонектинот. Значи, главните хормони во масното ткиво се лептин и адипонектин. Лептинот уште се нарекува и хормон на преадување. Затоа што доколку тој хормон е нарашен, односно, например, генот, тоа е LEPR, точно дефиниран ген, кој што може би има проблеми со тој ген, ние имаме тенденција да се прејадуваме, практично ние не сме свесни, како да кажеме, посилно е тоа од нас. И во еден долг период, кога внесуваме поголема храна, логично ќе дојде до дебелење. Од друга страна пак, адипонектин е многу важен хормон, кој што, доколку тој е регулиран како што треба, вишокот на енергија која што може би ќе ја внесеме преку јаглехидратите или мастите, ќе се претвори во кафено масно ткиво, бидејќи масното ткиво може да биде бело и кафено. Кафеното е динамично, метаболно активно и тоа се вклучува во процесот на терморегулација. Тоа масно ткиво многу лесно го користиме за енергија и не го таложиме. И ако хормонот адипонектин функционира добро, тогаш ние не би требало или многу тешко ќе се поправиме. Оние што имаат високо или добро ниво на адипонектин, немаат проблеми со дебелината, но и овде, ако имаме некое нарушување, па тој хормон да работи многу споро, ќе бидеме склони кон дебелење. Проблемот со лептинот, само да надополнам, е или основниот проблем физиолошки гледано или научно гледано со дебелењето, е проблем на резистенција на лептинот. Кога ние внесуваме храна, кога во организмот ќе внесеме енергија, кога ќе внесеме масти, автономниот нервен систем преку тие рецептори што ги има и во срцето, и во мозокот, и во многу органи на лептин, треба да добие информација дека ние сме сити, дека сме внеле доволно енергија. И кога тие рецептори се активни и функционираат добро, ние ќе престанеме да јадеме. Но ако има резистенција, рецепторите да се оштетени или тие гени вклучени во тој процес да не функционираат добро, ние ја немаме таа внатрешна комуникација да кажеме да ни каже на организмот дека сме прејадени. И ние може после ќе не боли стомакот, ќе имаме тежина, но во суштина додека јадеме ние чувствуваме дека имаме потреба да јадеме. Дури и инсулинската резистенција што е поврзана со диабетисот е исто така фактор кој што е вклучен. Ова се некои основни, значи, нарушување на метаболизмот на овие хормони како главни причини за дебелината. Но тука мораме да кажеме дека во основа може да постојат или во позадина и нарушување на функцијата на тироидата. Доколку тироидата не функционира добро, доколку тироидата функционира просто, кажано, успорено, послабо, тогаш метаболната рата на организмот е многу помава и ние, иако внесуваме за нашите потреби, меѓутоа многу помало се согоруваме или трошиме енергија и на долг рок тоа ќе заврши со покачување на тежината. Понатаму хормонални проблеми кај
особено кај жените, кај сите, меѓутоа особено кај жените, кои што се поизразени во период на перименопауза, некаде после 35-та, 40-та, уште повеќе во менопаузата, тие флуктации во хормоните, особено дисбалансот помеѓу прогестеронот и естрогенот, или таа некоја состојбена естрогена доминација, иако и естрогенот се намалува, е причина за покачување на тежината и особено оној абдоминален дел кога се подува, да кажеме, или се јавуваат вишок на масти. Генетиката исто така игра голема улога, затоа што покрај овие главни хормони кои што се диригирани од страна одредени гени, тука влегува во игра повеќе хормони и гени на ситос, на пријадување, на метаболизмот, колку ефикасно јас ги метаболизирам шекерите или мастите и соодветно на тоа доколку јас би знаел, ако ја привлогадам и храната и повеќе и храната ми доминира на едни или други нутриенти, ќе го спречам тој проблем. Значи, сакам само да кажам, сега ние можеме околу тие фактори и многу повеќе да зборуваме, меѓутоа дека станува збор за повеќе фактори. Основните се нарушување на оние главни хормони лептин и адипонектин, и сега некош дури може тука да бидат и емоционалните состојби, но повторно тие не се, јас често кога со клиентите работам, кога кажуваат дека на емотивна база јадат многу често. Тоа сепак е физиолошки процес кој што се јавува најчесто заради дисбаланс на одредени хормони или невротрансмитерите, серотонин, допамин и така натаму. И тогаш тоа јадење, така наречено емотивно јадење, е навистина проблем кога ќе се реши и ќе се избалансира серотонинот, познат како хормон на добро расположение, така, да кажеме, и сеќа, тогаш верувајте дека потребата од внес на храна во тие состојби се намалува, значи. Така што има многу тука веќе во денешно време научна основа. Тоа се индивидуално, како, пак ќе кажам, да. Значи, некој може би кога се нервира, па не може да јаде. Има некој точно, кога се нервира, не, така е, но еве кога спомнавте нервозата, од друга страна пак и кортизолот, точно, така, да. Хормонот на стрес, кај некои луѓе не јадат, но некои луѓе тоа ги тера повторно на јадење, така што фактори се повеќе, навистина не можеме да кажеме дека тоа е причината, но секогаш е тоа комплекс од повеќе елементи што се вклучени и врзани во метаболизмот и во често во нашата дали генетика како генетска предиспозиција или она како ние се однесуваме и како се исхрануваме, што влијае, ние несвесно сме го нарушиле метаболизмот и нашата генетика, па нашите гени можеби од раѓање се добри, но ние сме ги направиле нефункционални. Така што има многу фактори, так, да, споени во едно. Тука ќе се обратам до нашите гледачи, па може еве ако има некои прашања од оние кои што не следат да се јават и да се вклучат во нашиот разговор. Јас кажав дека со прекумерната телесна тежина страдаат и нашите органи. Подготвувајќи се, нели, истражував во однос на тоа, нели, како се функционира и заради тоа се препорачува, нели, некако да има расстојание помеѓу еден до друг оброк, да не се јаде толку често, заради тоа што секој внес на храна, било што и да внесеме ние, тогаш се лачат ензимите, кои што треба нели да обработат храната. А тоа некако доаѓа оптоварување за црниот дроб на секое наше внесување на храна да се лачат тие ензими, колку што јас можев да се информирам. Колку тоа предизвикува оптоварување на работата на црниот дроб, ако ние многу често во текот на денот све нешто јадеме, а колку е тоа по, како да кажам, по-добро да се некако изрегулира, да јадеме еднаш, например, во 10-11 да доручкуваме, потоа да имаме една пауза, ништо да не јадеме, и да внесуваме течности, па потоа повторно некако да си го распоредиме. Колку има тоа улога пак во правилното одржување на телесната тежина? Има улога. Јас би кажа, во однос на црниот дроб, многу поважно е што внесуваме, отколку колку често внесуваме, во однос на неговото оптоварување. Така. Доколку и храната ни е квалитетна, избалансирана, се состои од здрави продукти, не би имало големо оптеретување на црниот дроб. За жал, во денешно време, во денешниот модерен, брз начин на живот, многу се присутни лоши елементи во исхраната, висококалорична храна која што има базирана само на макронутриентите, која што има празни калории, што се велиме, многу додатоци, многу химикали и така натаму. Тоа се повеќе го оптоварува црниот дроб. Но точно е оно што го кажавте, дека премногу честото конзумирање го оптоварува практично метаболизмот и самите органи, так, органите од целиот дигестивен систем, тргнувајќи од желудникот понадоле. Иако нивната работа е точно да ја обработуваат храната. Меѓутоа постојано. Меѓутоа, човекот како организам, ако гледаме физиолошки, како животински вид, нема потреба и не е замислен, или биологијата наша не е креирана така, ние во секој време денес да имаме пред нас се што ќе посакаме и да јадеме, дали е тоа ручек, дали е тоа ужинка, па десерт, па алкохол и така натаму.
И тука е проблемот. Порано се кажуваше дека нередовноста во исхраната е лоша и причина за дебелење. Тоа може да биде еден фактор, но сепак ќе го маргинализирам, затоа што премногу честото јадење, јадењето на три оброка, па ужинки, го оптоварува метаболизмот. Како возрастни луѓе, ние немаме потреба од ужинки. Убаво вие рековте, ние треба да внесеме оброк и да поминат 4 до 5 часа, па да не кажем и повеќе, додека да го внесеме другиот оброк. Тоа дава можност во ова време убаво храната да се обработи, убаво таа хормонска регулација да види колку ние сме внеле, да се направи тој баланс. Просто кажано, нели, кога премногу брзо јадеме храна, не можеме да знаеме дека сме сити. Ако јадеме храна полека, успокоено, порано ќе сватиме колку ни е доволно и нема да внесеме прекуморна. Така и за органите, значи да можат и тие практично да кажеме да се обновуваат и да бидат во добра функција, треба ние храна да внесуваме поретко. Значи тоа може да биде повторно и три пати. За некои луѓе сосема одговара дека тоа е и два пати. Дури најновите научни истражувања покажуваат дека и внесот на храна само еднаш на ден. Јас повторно не сакам да генерализирам, да кажам дека кај секого тоа функционира, меѓутоа дека внесот на храна еднаш на ден или еднаш до два пати во еден помал временски интервал, кога имаме во период од 24 часа многу поголем простор од можеби 16, 18, па и 20 часа на период кога не внесуваме храна, само вода или некои течности што немаат калории, дека е многу ефикасно и многу здраво и помага на одржување на телесната тежина. Значи, тоа е еден фактор што е доста значен. Како внесуваме храна? Меѓу другото, исто така проблем е во денешното современо живење, многу малку време одвојуваме на внесот на храна. Кога премногу брзо ја внесуваме храната, недостасува доволна секреција на ензими и дигестивни течности. Ние уште кога ја џвакаме храната, кога ја мирисаме храната, се сигнализира преку автономниот нервен систем до жолчката да ги подготви, да ги испушти жолчните соли, до панкреасот, до другите ензими и кога тие ензими ќе се ослободат навреме и во доволна количина ќе можат оптимално да ја сварат храната и храната нема непотребно да се задржува во целата. Тоа е нешто што сме гучали уште по биологија на времето. Така, меѓутоа за жал не го практикуваме. Јадењето на брзина под стрес, голтањето на храната, кога не ја џвакаме, резултира да храната повеќе време се задржува во дигестивниот систем, за да се разложи. Од друга страна, тоа повеќе време за задржување на храната дава можност пак подолго време да екстрахираме, ако времето на транзит на храната низ цревата е многу долго, дава можност многу повеќе калории да екстрахираме од тревата. Дури интересно е, постојат нови научни сознанија кои што покажуваат дека проблеми и дисбаланси и во цревниот микробиом, тоа е онаа цревна микрофлора во дебелото црево, дека исто така може да бидат поврзани со проблемите со тежината, односно постоењето на одреден вид на бактерии да ослободуваат многу повеќе калории и енергија и зависно од тој дисбаланс да има тенденција кон покачување. Кога се спомнува дебелина, секогаш го поврзуваат, нели, оние медицински лица со метаболен синдром. А метаболниот синдром се состои од неколку проблеми, а тоа се покачениот крвен притисок, покачениот шеќер, покачените маснотии во крвта, кои што пак предизвикуваат кардиоваскуларни заболувања и ред други работи. Како со самото тоа што ќе превенираме или што ќе решиме да намалиме телесната тежина, ги превенираме овие работи? Па во голема мера, да. Затоа што треба да се разбере, вие во претходното прашање убаво кажавте, на кои се органи влијае и како се влијае тежината. Значи, на страна да го тргаме естетскиот проблем и она успорување на метаболизмот, бидејќи ние со прекомерна тежина едноставно чувствуваме дека во текот на денот не функционираме баш добро. Така, имате, кога ќе имате 3-4 кила од повеќе, кога ќе пешачите, тоа ви тежи. Кога ќе симнете тие 3-4 кила, тогаш чувствувате дека на вистина биле од повеќе. Да, и полесно се движите. Кога зборуваме, особено кога стана збор за дебелина, значи не зборуваме сега за некое умерено покачување, туку на вистина дебелина која што може да биде 10, 15, 20, 30 килограми, па и повеќе во однос на онаа која што би требало да биде некоја нормална телесна тежина. Таквото тело кое што како волумен, како маса е многу поголемо, создава и поголема количина крв, бидејќи повеќе крв треба да го обслужи тоа тело. И ние сега имаме поголем волумен на крв кој што циркулира, кој што континуирано секојдневно го оптеварува срцевиот мускул. Така. Значи, срцето не е исто дали ќе пумпа и ќе движи 4 литра, например, крв, или 5,5 или 6, да кажеме. И тоа секојдневно оптеретување влијае и на притисокот
и може да го покачи притисокот, влие на самиот срцев мускул, па да доведе до појава на тахикардија, или директно она ударна сила и контракција на левата комора, да се, значи, со тек на време, тој екстра напор да доведе до хипертрофија или разголемување на левата комора, или генерално кажано проблеми со самиот срцев мускул и понатаму низа на заболување на срцето како орган. Дополнително целата циркулација во крвните садови. И сега, најчесто мораме да кажеме дека таквата исхрана која што доведува до дебелење, до покачување на тежината, содржи премногу шекери, може да содржи премногу масти, иако генерално шекерите се поголем проблем тука, кои што самите, кога се во циркулацијата и кога се нерегулирани, се проинфламаторни, односно штетни. Кога и тие се задржуваат подолго време, да кажеме, шекерите кои што се задржуваат подолго време, кои што еве сме ги внеле премногу често, во секој оброк, шекери кои што ги надменуваат потребите на организмот, кои што сме ги внеле без доволно растителни влакна, па премногу брзо влегле во циркулацијата, бидејќи растителните влакна помагаат да се успори дигестијата и внесот на шекери, тие, доколку подолго време стојат, бидејќи се надвор од потребите на организмот и организмот и клетките тоа го чувствуваат, тоа е таа состојба на инсулинска резистенција, доколку стојат повеќе време циркулираат во крвните садови, се врзуваат за протеински или масни молекули, така наречени гликатски продукти, што се многу штетни, како слободни радикали, директно ги оштетуваат во принцип внатрешната обивка на крвните садови, мембраните на клетките, и доведува после тоа до добро познатите и пореметување на притисокот и создавање на тромбови, атеросклероза и така натаму. Од друга страна пак и мастите, доколку се оние процесирани масти, самите по себе се од самиот внес штетни. Или пак, доколку не имаме таква средина која што има премногу токсини, премногу слободни радикали, и оние масти кои што ги имаме во циркулацијата, кои што може да се здрави како нутриенти, лесно ќе оксидираат во таа нездрава средина, а кога се оксидирани, тогаш ти е склони кон тавожење и повторно атеросклероза и така натаму. Така што тоа е се поврзано помеѓу себе, меѓутоа проблемите со кардиоваскуларниот систем се број 1 ризик или коморбидитет, состојби кои што се врзани со покачената тежина. Понатаму, треба да кажеме дека многу значаен фактор се и проблемите со локомоторниот систем. Посебно може би појавата на остеоартритисот, каде што во принцип до истрошување или оштетување на зглобовите доаѓа од зголемување на притисокот. Нашиот скелет, да кажеме, и посебно зглобовите друге, е создаден да носи една тежина. Дали ќе носат 60 кг или 90 кг, например, за една особа. Така да таа тежина ќе создаде со тек на времето, не веднаш, меѓутоа ќе создаде проблеми во зглобовите, проблеми кои што понатаму треба да се третираат, и доколку не се третираат, ќе се зголемуваат и може да направи сериозни компликации и инвалидитети дури. Не само во зглобовите, туку и во рбетниот столб, така да тоа се исто така чести коморбидитети. Вие ги спомнавте и со црниот дроб проблемите, точно, хепатобилиарни компликации, како замастување на црниот дроб, нарушување на функцијата, па дури и цироза. Значи, порано се сметаше цирозата дека е врзана само за алкохолот и некои токсини и хемикали, меѓутоа лесно се добива како прогресирање на состојбата на замастен црн дроб. Коморбидитети постојат уште, дури постојат сознанија и потврдено дека и малигнитетот и развод на рак може да се јави како коморбидитет или како состојба поврзана со дебелината, а во најавата кажавте дека дури и сега пандемијата што имаме, постојат научни сознанија кои што кажуваат дека секогаш се потенцира постојањето на тој коморбидитет дебелина, дека негативно влијае, дека се под поголем ризик, дека имуниот систем во таа ситуација функционира послабо. Или пак од друга страна, како што веќе најави, доколку имате белина, вообичаено таа е врзана со метаболниот синдром и постојање на или диабетис, или покачени масти, или покачен притисок, и оттаму се тие компликации што се влагат. Еве колку многу причини кажавме, за да секој се запраша докаде е со неговата телесна тежина и докаде е со неговото собствено здравје во однос на секојдневиото и во однос на консумирањето на сето она што го консумира преку целиот ден. Тргнувајќи од доручек, ручек, овошје, благи, сладки, сокови, газирани и негазирани, значи, многу добро знаеме што е потребно, што не треба, веќе да не споменуваме, тоа е веќе некоја друга тема. Меѓутоа, тука сме негде на крајот, многу брго ни мина муабетот, па би сакала некако како за крај да посочиме до нашите гледачи, еве, како еден завршен заклучок, значи, како да се дојде до сите овие посакумени резултати, за да нели го превенираме, или пак да можеме да се справиме со овој проблем. Јас себе сега кажам генерални некои совети, бидејќи повторно секогаш треба се пристапи индивидуално врз основа на проблемите што дадена особа ги има. Меѓутоа, и оно што важи за нашето поднебие, и оно што го знам искуствено со работата со клиентите и што ја следам работата,
Првенствено треба да го намалиме внесот на јагле хидрати. Ние ги внесуваме јагле хидратите или голем дел од населението ги внесува во рафинирана форма, во вид на брашна, односно производи од брашна, како леп, како пецива, како тестенини, особено за доручекот, односно и за секој оброк ние лебот ние составен дел. Да го намалиме внесот, треба да разбереме дека сите тие, тоа е сложен шекер, скроб, во дигестијата се претвара во чиста гликоза и многу лесно ги надминува нашите метаболни потреби. Тоа би била дури првата препорака. Помалку тестенини во исхраната. Житарките повеќе да ги внесуваме во форма на интегрални зрна, како чорби, како варива, евентуално и лебо да биде интегрален, меѓутоа помалку, генерално помалку, дури интегрален да е, помалку да го внесуваме, немаме потреба во секој оброк. Кога ги спомнавме житарките, значи неминовно ги врзуваме со растителните влакна. Многу растителни влакна во секој оброк, ама многу повеќе тие растителни влакна да ги внесеме преку зеленчукот. Па дури потоа преку овошето, па дури потоа преку житарките и така натаму. Зеленчукот и семињата нека бидат најдобар извор на растителни влакна, тие ќе ја регулираат и контролираат дигестијата да биде тоа поспоро искористување на хранливите материи и да разбереме дека сладката храна на пример не е храна која што е дефинирана, значи тоа е вештачки создадена храна. Значи друго е ние дали ќе земеме една јабука или банана која што има сладок вкус или ќе земеме ковач. Не дека не можеме да внесеме ковач. Меѓутоа тоа не е храна кој што секојдневно во нашата исхрана треба да има. Ние не можеме секојдневно да земеме некаков десерт или нешто благо. На неколку дена или викендот не е проблем доколку земеме, но не секојдневно. Значи храната, продуктите, сите треба да ги балансирана исхрана. Значи и млечни производи најдобро како ферментирана, во ферментирана форма бидејќи се по природни и достапни за организмот, лактозата е генерално голем проблем, при ферментирацијата се губи. Тоа е, меѓу другото, шекер, повторно казано, млечен. Месото во интегрална форма, како парче месо, а не преработки од месо, кои што дополнително имаат додатоци, адитиви, вкусови и така натаму. Вештачката или процесираната храна многу често содржи појачувачи на вкус, кои што влијаат на нашите рецептори, дури покажано дека и житарките влијаат, глутеоморфини, лактоморфини или другата храна и не тераат да ја сакаме таа храна и да јадеме повеќе. Значи, храната во интегрална зависност, тоа е навистина точно и потврдено. Храната во интегрална форма, како што доаѓа од природата, и само ќе нагласам, овоше и зеленчук, да, но многу повеќе зеленчук отколку овоше. Кога ние нутриционистите препорачуваме, секако луѓето повеќе слушаат и полесно име овошето, може би поблаго, повкусно, а не доволно јадеме зеленчук, или зеленчукот може би го јадеме во пролет, кога навистина изобилуваат оние зеленчуци, и сега на пазарите има многу зеленчуци, да ги комбинираме сите оние што сезонски се достапни, многу повеќе зеленчук отколку овоше, како еве крајна една препорака, ако времето не ограничува. Кога станува збор за главните оброци, претпоставам дека вие ќе посочите да има само два главни оброка без вечера. Па јас генерално би посочил точно да има два, затоа што велам дека и научно докажано тоа е потврдено. Дека немаме потреба, па поготово возрастните ние, од ужинки, од грицкање меѓу оброците, навистина треба да се воздржиме. Што е интересно, оние некои препораки дека да престанеме кога сме 80% полни, се исто така добра препорака и верувате, потребно е малку време и малку упорност. Организмот лесно ќе се прилагоди, оно што на почетокот ни се чини како неможност, за некоја недава ќе видиме дека може да лесно организмот го функционира. Голем проблем што луѓето го имаат е што на тежината или на диетата гледаат како нешто што сега треба да го направам само додека да го да осврнам, како некој проблем, како измачување. Сега, еве, две недели или четири недели или ќе држам таа некоја диета, а после што? Да се вратиме на старите навики. Значи, ние, оној момент кога ќе прифатиме промени, долгорочни, да ги спроведуваме, да не ги мислиме како диета, нека дојдат или ќе дојдат резултатите за 2, за 4, за 6 месеци, но ќе дојдат и кога сме ние мирни сами со себе дека исхраната ни е таква, не дека во моментот нешто држиме диета, лесно ќе одржуваме правилната тежина. Ви благодарам што сето ова успеавме да го пренесеме до нашите гледачи. Ви благодарам и вас што за прв пат сте во вашите ирми. Се надевам дека понатаму ќе остане со работката, па може би за во некоја следно издание, за некоја друга тема, може би како секако вие ги третирате некои здравствени проблеми во однос на исхраната. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, тука некаде јас ќе ве поздравам за денес. Ви благодарам на вниманието. Секако останете да се грижите за вашето здравје и сето она што ви го посочуваме во секоја емисија од ваш термин.
Имајте убав остаток од денот, и секако чувајте се и почитувајте ги препораките на Министерството за здравство.